21 годишниот битолченец Филип Наневски ја промовираше својата прва авторска песна насловена Long Way to Go. Музиката, текстот и аранжманот ги работеше Филип Наневски, а зад миксот и мастерингот се подпишува Владко Симоновски. Гитарите во композицијата ги свири Филип, тапани тропа Марио Стојчевски, а бас линијата ја свиреше Стефан Трајановски. Наневски за видеоанимацијата и монтажата до вербата ја препушти на Бојан Петровски. Инаку Филип Наневски е студент во трета година на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Средното образование го заврши во Битолското музичко училиште, а од 5 години бил запишан во Нижото музичко училиште. Од својата 6-та година започнал да свири пијано. До сега настапувал на многу концерти и надпревари.